член и дел од експертскиот тим на Комитетот за човекови права, за заштита на правата. Може ли да ми кажете прецизно за каква организација станува збор и која е вашата цел? Значи, се работи за така невладина и Комитетот за заштита на човекови права, која првенствено е поради предметите кои се според нас, а и според други докази кои веќе ги поседуваме давно време, монтирани, така наречени наместени предмети, и мислиме дека се со на политичка конотација, така, тоа монтирани е направено. Тука ги опфаќаме предметите како што се Шпион, Метастаза, Бродец, Сопот, повеќе предмети, Диво Насилие, иако не се и правосилно завршени зборам за предмет од Мосром и Диво Насилие, меѓутоа поентата, така целта ни е за да се побара и да се реализира едно повторување на овие предмети. Бидејќи сметаме дека во голем дел се прекршени позитивните закони, меѓутоа и човековите права, ако гледа случај. Значи, се работи за предмети каде што имаме многу обвинети, така без докази. Тука заборе да споменам и патари на предметот, и при таа една средба која закажам една трибина, всушност, кој се одржи во сабота, на трибината ќе има, значи, околу таа тема, околу тие предмети, присутствува и на самите семејства од овие предмети, со по експонирани така личности од јавниот живот, како и од правната фела, да изнајдеме едно така решение како тоа ќе го изведеме, ма да сугестиите ги предадавме, ние тие се предадени до влада. Согласно сугестии ние даваме практично комитетот, дава една насока како тоа би се одвивало тоа повторување. Тоа ќе се однесува и на предметите без оглед на стадиумот. Зборам из овие што не се со епилог, така не се првосилни, бидејќи имаме навистина докази дека се предмети со одредена политичка цел. И од практично од бившиот така режим, поради политички цели практично и судени невини луѓе во овие предмети. Тука се работи за полен квантитет на предмети. Тука, например, и предметот на доктор Ставрич. Вие сте сигурно запознаени дека и стет департментот така имаше извешај, посебно за овој предмет и за Мостро, каде што и они утврдија дека се работи за, значи, политички монтирани случаеви. Тоа имаше во извештајот посебно и за предметот Мосром. И ја мислам дека ќе постигнеме целта, а целта на комитетот е да се направи на ревизија на овие предмети, за кои навистина поседуваме докази дека се одредена политичка цел и наместени монтирани. Новата влада предложи еден закон за уредување на основите и начинот на за воспоставување на одземените човекови права во судските постапки. Вие изготвивте своја стратегија, значи, како би се подобрило сето тоа. На што конкретно се однесуваат вашите сугестии? На нашите сугестии се по-конкретно на поентата уствари да наназад успееме да постигнеме владење на правото во Република Македонија, оти очигледно дека секојдневно по предмети се кршат и човековите права со тоа што, значи, имаме пресуди кои не се законити, значи, без никакви докази, практично имаме осудителни осуди, или едноставно кажано, се работи за една инерција од кривичната пријава, еден вид на транзиција, и обвинителниот акт, све е тоа формално, практично епилогот на пресудата е инерција од самата кривична пријава, без оглед на презентирани докази од одбраната или од самите обвинети, значи, во голема мера се нарушени човековите права, првенствено правата на одбрана. Тука би го споменал и денеска, да речеме, нетранспарентност, така и, да речеме, самите главни расправи. Денеска наидовме на исто така проблем. Луѓе од невладини организации им се забранува присуството на јавни седници. Тоа знаете дека согласно на одредбите за законот за кривична постапка може да биде таква една забрана само со решение на судот дека се исклучува јавност. Во случај се прави на не знам каква селекција, меѓутоа не беа примени лица кои беа од Соединените Американски држави, доедени од Албанија, од Косово, кои се, значи, од невладени организации, конкретно беа и од форму за човекови права, тоа е меѓународна невладена организација, поднесоме барање уште пред два дена,
за да судат присаството го одобри дури нивно, мада и не треба да се уопште поднесе. Тие се јавни судења, секој граѓанин има право да присасува, додека не се прогласа за затворени судења. Немавме практично никакво образложение, поднесаме две барања. Второто барање беше апропо барањето на самиот пресад на судскиот совет дека треба да докажеме легитимација, нели од формат. И тие ги поднесуваме, пак најдовме на отпор. Не успеаме да го реализираме тоа да присуствуваат, значи на главната расправа. Значи човековите права се нарушени во многу така сегменти од страна на судовите. Па можам да кажам дека се уште од страна на обвинителството. Не може да стане зборно на што е прокламирано по закона за крича поставка за некакво еднаквост на оружјето, значи се уште органот на гонење на прогон, конкретно јавното обвинителство со привилегирана. Нашите докази практично ги предлагаме во голема мера се одбиваат, без оглед на стадиумот кој ги предлагаме, дури во самиот приговор кој ќе ги или предложиме на обвинителен акт, па во воведниот зборови на одбраната, дури во дополнение на доказна поставка, неоправдано според мене, значи има многу сегменти каде што гледаме дека се нарушени и каде што имаме дадени сугестии и во главно се совпаѓаат, можам да кажам, предлогот на владата и од комитетот. Може да се каже дека се дури синхронизирани. Конференцијата што ќе се одржи во сабота, враќање на земјената правда е всушност најава за сите ваши активности во иднина. Има ли конечно лек за македонското право со сабота? Па не би рекол многу, може би благ, тој збор со земена, може би повише, поадекватно е киднапирана некоја правда, бидејќи на вистина наидувам, јас сум веќе 30 години во адвокатурата, наидувам секој дневно така на предмети, каде што на вистина се пресудите по некои директиви, по сражал се уште. Меѓутоа, јас мислам дека има некои така, некои моменти кои укажува на тоа дека работата иде на подобро. Тоа го велам од причина што напокон се успеа да се разреши јавниот обвинител. Знаеме дека пречка беше тоа за да се достигне тоа фир судење или владење на правото. Пресател исто така на судскиот совет кој ја обстругеше работата на специјалното јавно обвинителство. И помеѓу другото очигуваме овие предмети кои се во надлежност на јавното обвинителство да бидат превземени, бидејќи знаете дека тој рок важеше за обвинения, за покривање на обвинения. Ова се предмети кои сите имат минимум обвинения, дури се сите правосудно окончани од порано. Освен би рекол само овие два предмета, Мосра и Бидево насилие, нема се уште правосилен епилог. Очекуваме дека брза предметот Мосра, бидејќи тој е закажен за 3 октомври, дека ќе имаме некои, да речеме, моменти каде што бар јавно, специјалната јавна обвинителство ќе се произнесе дека го презема предметот, дека очигледно дека доказите се во врска со прислушувани разговори по овој предмет. Тие докази се предадени на страна на тогашниот лидер на опозицијата на специјалното јавно обвинителство. Очекуваме да пред, значи тој главен претрес оти се води по стар ЗКП, да имаме значи информација со знање дека специјалното јавно обвинителство е инволвирано и го презел овој предмет. Мислиме дека само така може да дојде до расветлување на вистината. Ова одлагање беше без некој повод. Ја мислам дека пресател на Врховниот суд можеше да обезбеди едно лице од затвор, од Штипскиот затвор да го донесе. Бите ги затоа имало и можност и отпорано, се знае. Мислам дека од некои необјективни, субјективни поеки причини одложено, ќе видиме тоа понатака, како и да сум песимист по однос на да речеме овој совет кој треба да го реши овој предмет, бидејќи овој не е по приоритетен, практично знаете дека за Диво насилие пресуда не би требало да има бар пред октомври, пред втората половина на октомври месец. Овој не е приоритетен бидејќи е практично последниот редовен правен лек, жалба на одлука на апелациониот суд, јавна седница пред врховен, практично и ова е последното што можеме ние да очекуваме дека ќе направиме, да докажеме дека стварно се осудени невини лица. На тоа више на секого го е јасно, меѓутоа не можам да кажам кои се причините, можам да нагаѓам поради четвртото одлагање за мисите, за премест кој го чекаме скоро 2 години да се одржи јавната седница. Жалбите наши се поднесени точно на 4 јануари 2016 година. Значи уште малку пак се навршат 2 години.